School Cup 2023, шесто издание по ред. За жал, со пандемијата имавме пауза од 3 години, последниот беше 2019. Но нови турнир оваа година, очекуваме 80 екипи кои ќе учествуваат од земјата и странство, односно 1000 учесници кои ќе ги измерат своите фудбалски способности на нашите терени. На турнирот Кул Куп 2023 ќе заземат учество генерација 2011, 2012, 2013, 2014, 2015. Пет генерации, 16 екипи по генерација, односно вкупно 80 екипи. Ќе има екипи од Република Македонија, Република Бугарија, Република Србија, Романија, Унгарија, Косово, значи ќе биде меѓународен турнир. Турнирот се одржува на стадионот Цементарница 8, 9 и 10 септември. Почнуваме од 8 часот наутро до 20 часот навечер. Може било кој љубител на фудбалот кој и да не посети и да ги проследи натпреварите. Влезот е слободен. Ги очекуваме сите љубители на фудбалот да бидат наши гости. Целта ни е, значи, дружење на дечињата, спортски игри и нормално да се продолжи комуникацијата со клубовите на кои ние често сме гости надвор од државата. Со таа цел да бидеме и ние домаќини и да ги услужиме на нашиот фудбалски терен. Нашиот клуб често патува надвор од државата, искуствата од таму ги стекнуваме и тоа гледаме да го реализираме на нашиот турнир. Професионални соработки има со повеќе клубови надвор од државата, како што е Република Србија, Бугарија, Унгарија, како што кажавме. Значи, Ујпешт Доџани доаѓаат од Република Унгарија, од Република Романија имаме, фудбалскиот клуб Војводина од Србија, Партизан од Србија, Дрита Косово, значи имаме навистина реномирани екипи од странство, како што се и нашите, како ФК Вардар, Работнички, Македонија Ѓорче Петров,